Përshëndetje të nderuar televizionistë. Si dhe këtë javë do të shtellojmë temën e ndryshimeve kadrovike që zëshëm bisedohet mes partnerëve të koalicionit, por që në opinion dukshëm vërehen vështërsitë drejt epilogut përfundimtar. Për realizimin me sukses ose jo të gjithë këtij procesi, bashkë bisedojmë me analistin politik Petar Arsovskin. Faleminderit zotëri Arsovski që pranuat ftesën në TVM2. Po qendrojmë në pokanat. Si vlerësoni shkarkimet e deri tanishme të nën kryetarëve të LSDM-s? Мислам дека коренитите промени кои ги прави Заев во СДСМ се потикнати од неколку работи. Прво мислам дека на големиот притисок од јавноста за некакви промени, некаква посериозна испорака, како и реформи внатре, направи да тој биде приморан да направи посериозни чекори во партијата. Мислам дека тоа му обезбедува неколку малку маневрски простор во наредниот период, во смисла на тоа дека покажува дека е сериозен во намерата да прави промени, му овозможува некаков политички капитал во кој електоратот повторно ќе му обрне внимание, нема да го третира стереотипно, туку ќе му обрне внимание. Се разбира, промените кои ги направи во партијата се полесниот дел од работата, бидејќи таму тоа е сам свој газда. Во владата ќе биде покомплицирано, бидејќи се работи за министри и бидејќи таму има повеќе комбинаторики и партиски, условно речени, коалициски маневри. Така што потешкиот дел од работата допрва му следи на Заев. Ќе видиме како тоа ќе се одвива. Во секој случај, тој условно речено прагот на она што планирал да го направи го постави доста високо. Така што мислам дека електоратот ќе очекува посериозни промени и во владата. Ќе видиме дали тоа ќе заврши со целосна реконструкција на владата или парцијални смени, меѓутоа имајте предвид дека е поверојатно да оди со целосна реконструкција на владата, бидејќи тој веќе го има исполнето, блиско е до прагот во кој ќе мора да го врати целиот мандат. A mendoni se këto shkarkime dhe ndryshime që do të pësoni janë në kohën e dugur ose janë të vënuara? Pa, може би се малку задоцнети, може би подобро ќе поминеше Заев ако ги направеше малку порано. Меѓуто имате предвид дека ние до сега, тие до сега беа заглавени во една процедура во која не знаја како ќе се одвиват евроатлантските интеграции, што по нивно, а по нивните изјави е прв приоритет на оваа влада. Така што мислам дека тој термин беше изнуден малку од евроатлантските интеграции, малку од фактот што Заев допрва осозна колку е сериозно незадоволството на електоратот и желбата за промени по резултатот на председателските избори. Откако го осозна тоа во резултатот на председателските избори, мислам дека е промтен во оваа смисла. Прашање е дали ќе има на крајот тој доволно време да ги покаже новите резултати до наредните избори. Бидејќи во оваа година имаме датум за преговори, односно одлука, дали ќе добиеме или нема да добиеме датум за преговори. А наредната година изборите се закажани веќе на есен. Така што тој ќе има на крајот има помалку од една година да покаже дали новиот состав на владата го испорачува тоа што тој планирал да го испорача или не. По пиес këтë сепse витин тетер бан згjedhjet e rregullt të parlamentare dhe se sa këto ndryshime mendoni se do të mund të ndikojnë pozitivisht tek qytetarët. Бенефитот кој ќе го добие Заев од самите кадровски промени ќе се почувствува веднаш, но тој ќе биде транзиторен, бидејќи тоа ќе биде условно речено карт бланш доверба од гласачите дека неговите промени значат нешто. Суштинското покачување на рейтингот ќе дојде дури после резултатите од евентуално тие промени, а за тоа не е доволно само кадровски промени, туку е потребна и смена на системот. Потребно е министрите да ги држи малку построго, премиерот да има малку поголем степен на отчетност, да има малку поголема поголем фокус на стратешките приоритети кои им се дадени, а за тоа резултатите треба малку повеќе време за да се видат. Имајте предвид дека година денес е релативно доволно време кога рейтинзите се блиску, кога би биле многу далеку рейтинзите, не би било тоа. Зотри Арсовски, цили është арсија и вартет e këtyre shkarkimeve? Bën për shkak të dështimeve eventualit të tyre në parti, apo për shkak të presionit të opinionit? Мислам дека едното и другото, притисокот на јавноста направи Заев да не биде многу толерантен кон евентуално и дури и малите потврлања во СДСМ. Треба да имате предвид дека кога се работи за вака широка операција, мислам дека терминот метла е неблагодарен, кога се работи за вака широка операција, во основа му е политички поевтино да ги смени сите и потоа да преговара кого ќе врати назад во СДСМ, одошто да преговара поединечно кого ќе, условно речено, разреши. Ити втората варијанта е покомплицирана. Така што мислам дека ширината на смените е малку диктирана и од политичкиот амбиент, не само од притисокот на јавноста и од нивниот перформанс. Се разбира, има критични точки во перформансите и на СДСМ и на владата. Меѓутоа мислам дека широчината на овие смени е повеќе диктирана од условно речено политичката атмосфера, одошто
меритократијата на самите функционери. А кана мисли на тиуре че падреси што дојде на самунташ премик што на Джоне Пополит? Не сум може би меродавен да ја мерам работата на подпредседателите, бидите ние сме во овој момент фокусирани на работата на владата. Но сигурен сум дека во обштинските организации има некои кои се сменети заради широчината на овој политички потек. Во таа насока ја толкувам изјавата на Заев, оние кои победиле на изборите, односно во оние обштини каде имал СДСМ добар резултат, ги повикува повторно се кандидираат за истите места, така што предпоставувам дека и тој самиот не мисли дека баш сите биле за таква смена. Меѓутоа, мислам дека него ваков удар на масата му беше малку потребен и заради политичката ситуација и заради пораката дека е сериозен во пристапот. Са квадрот рејане парти, пореден екзекутив, че додвин, додмунт од решен менуране од хеќе се штетит да реализимине суксешната политика, веќе велитаре, конкретуиш, чвар присни јо. Знаете како, тие можат да го применат новиот пристап веднаш и електоратот тоа ќе го почувствува. Вистински начин за македонската администрација да се реформира, да почне да се ослободува од ендемската и системска корупција и да се сврти од клиентелизам кон меритократија, е Македонија да ги почне преговорите со ЕУ. Тоа е најголемиот ремонт на општеството и мислам дека ние самите немаме доволно ноу-хау за тие коренити промени во јавната администрација и воопшто во начинот на практикување на власта да ги направиме сами од себе. Но ова е некаков меѓувремен потек со кој Заев сака да им порача на министрите дека никој не е безбеден, дека тој во основа не е задоволен од испораката на резултатите. Тоа може би привремено ќе даде некаков потсрек, меѓутоа трајно решение за државната администрација и за начинот на практикување на власта е во основа Македонија да се реформира согласно европските принципи. А мендони се шкаркимите на инкуретарвета ле СДМЗ до трхечине да шкаркимите функциони бе тетуире на екзекутив? Да, мислам. Мислам дека нивното разрешување од партиските органи ќе повлече смени во владениот кабинет. Меѓутоа, кој и како тоа допрво останува да видиме, бидејќи таму не е математиката само од една страна, не е математиката само од СДСМ. Има и коалицијски математики, може би Заев ќе одлучи да Трамп ресори, може би ќе одлучи да ги смени со вториот или со третиот ешалон, но точно е дека оние кои се сменети од функцијата во партијата, веќе половината од работата е завршена за нивно менување и во власт. Чвар диапазон дуете пршив шеса. Цилиот персона, министра осе дретор, мунтикап шесе крио министрит, вете ен пјесе дршимеве. Не сум ја многу сретен со тоа да им нацртаме една мета на луѓето во власта, бидејќи сепак мислам дека политичката одговорност, а и имплементацијска одговорност за власта носи премиерот и партијата на власт. Тие сад треба да бидат сами суверени во тоа одлучување. Ние ќе ги мериме по нивните резултати. Но кога би морал да нацртам области во кои условно речено треба се фокусира повеќе промената, тоа се истите оние кои се повторуваат во сите извештаи на Европската комисија. Структурни реформи на државната администрација, системски непотизам и корупција, владење на правото, судски реформи, малку по-забрзана динамика на раздвижување на економијата и така натаму. Тоа се условно речено областите каде треба се фокусираат реформите и тие не се врзани со министерства, туку можеби една област е врзана со повеќе министерства. Јуени њогу си мириш вилиме ве политике на вент, си пас још кушу да шмуа мапак и јафна реализимене политика ве чеверисе се, куш ма шум. Видете, личните карактеристики кои ги опишува премиерот, јас не би ги земал како здраво за готово во смисла на промени. И ви велам, не е дека јас немам лични преференции околу тоа кои министри мислам дека би биле подобри или полоши. Сепак мислам дека тоа треба да се остави без притисок од јавноста, бидејќи знаете како, ние не знаеме ни како биле договорени тие, ни која им била дадена задачата на почеток, ниту дали таа задача ја исполни. Бидејќи немаме реален увид во нивниот перформанс, имаме увид во нивниот јавен настап. Јас затоа избегнувам да посочам имиња, бидејќи мислам дека е неблагодарно ние сега да им нацртаме, како што ви реков, мета една на челото за условно речено за одстрел. Во таа смисла, мислам дека министрите поважно е да влезат во еден систем на меритократија. Кои да бидат, дали старите или новите, дека не треба да трчаат по дневни настани, доку треба да се фокусираат на неколку стратешки проекти, но кои навистина ќе ги спроведат. Еден од главните проблеми со СДСМ во моментот е што електоратот мисли дека тие премногу ветуваат, а премалку испорачуваат. Ако тие тој амбиент го сменат, може би можеле да поминат и со помали промени. Но суштината е да се смени амбиентот на практикување на власта и начинот како тие испорачуваат, а и мињата се тука помалку важни.
Си вреson ние гит процесин е деританишем та негоцијатава мес лидеровете коалиционит пр фрескимин чеверитар. Знаете како Заев со промените во СДСМ направи голем притисок кон Дуи најмногу и тој притисок најмногу ќе го почувствува Дуи, бидејќи пораките од председателските избори со намалувањето на рейтинзите и на СДСМ и на Дуи, повеќе важат за Дуи од што за СДСМ, бидејќи процентуално Дуи има изгубено повеќе гласови, ако се прават детални анализи. Така што, условно речено, Заев повлече нога и сега Ахмети нема избор освен тоа да го следи. Јас не знам колку ќе бидат среќни во неговата партија околу тоа, но релативно е стагнантна ситуацијата во Дуи подолго време. Имајте предвид дека Дуи својата причина за постојање ја влече од три сериозни оски. Едната е поделбата, односно стравот на албанците од мајоризација од македонците. Втората се евроатлантските интеграции. И третата се корпусот на албански права. Сите тие три некако завршуваат на агендата во ова време. И Дуи треба да најде нова причина за постојање, нов политички наратив, нова идеолошка оска. И мислам дека Заев со овој потек ја форсира таа одлука кај Ахмети. На крајот Ахмети може да одлучи да ја игнорира таа порака. Тој има суверено право да каже дека новите министри во неговата влада ќе бидат старите министри. Ма тоа може да кошта. Така е. Имајте предвид дека во тој случај, ако Заев смени се, а Ахмети не смени ништо, дека незадоволството понатака ќе се сруши само во Ахмети. И мислам дека е тој свесен за тоа. По изјавите на министрите гледаме дека тие не се баш многу среќни околу тоа што Заев го изманеврирал Дуи во нужни промени, има некаков отпор таму. Но на крајот јас мислам дека се тие промени и за Дуи здрави. Купритен врштерци математик цели квадори бада и се мултен гец на гошкри министри. Па мислам дека може би тоа се личностите кои се политички важни на Ахмети, а од кои Заев е незадоволен. Дрсата Јан? Па, Виреков, јас нема да лицитирам со имења, затоа што мислам дека партиите за тоа треба сами да си понесат одговорност. Ако ние дадеме список на 4 имења во јавноста, да речеме, партиите ќе сменат тие 4 имења, може би тие не се заменување и после ќе имаат совршен изговор дека тоа го барала јавноста. Мислам дека тоа не е правилно. Мислам дека тие сами треба да одлучат кого да сменат, а ние по тоа ќе ги гласаме или нема да ги гласаме. Сепак, мислам дека ако зборуваме за профил на личности, дека Ахмети би имал најголем проблем да ги смени оние кои се силни во базата, кои имаат силна партиска структура, а од кои Заев е незадоволен. Така што тука треба да се гледа, условно речено, пресекот на оние личности за кои Заев и Ахмети евентуално би имале спор во новата владина реконструкција. Амендони се на фондот плетовното джиса апетитите лидереве политик на кто дршиме? Никогаш. Никогаш нема се задоволат сите апетити на сите лидери. Никогаш нема се задоволат сите апетити на сите партиски функционери. Тоа ќе биде се размира еден компромис. Прашањето е дали од тој компромис ние ќе излеземе со влада која е поефикасна од оваа што имаме сега. Оваа, видете, луѓето на последните председателски избори покажаа дека тие не се незадоволни од правецот во кој се движи државата. Затоа што не гласаа за опозицијата, но се незадоволни од брзината со која тоа се случува. Така што ако ние дојдеме низ овој компромис каков и да е, во влада која е пофокусирана, поефикасна и навистина испорачува стратешки проекти и тоа знае да го презентира во јавноста, и Ахмети, и Заев, и другите партии во коалицијата кон кои немаше големо незадоволство, имаат бенефит од таквите промени. Сигуриш се е варени активизими на штуарте функционарвете, екзекутивите, ковете фундит на терен на медија. Си е шитни јусин те тим пр та шпатуарат анга вшеса, о се фиеш пр та тргуар се чварка на ритур деритани? Мислам дека е повеќе првото од што второто. Во секоја партија има своја собствена византија. Некои тоа го прават на маса, некои тоа го прават под маса. Така што мислам дека повеќе е обид на политичарите да ја покажат својата вредност пред партиските лидери, одошто некаква желба за додворување кон електоратот. Тие да сака да се го изградат својот автентичен политички рейтинг, имаа време до сега се веќе длабоко во третата година од мандатот, можеа тоа да го направат. Така што мислам дека повеќе се работи за порака кон лидерите на партиите, одошто кон електоратот. Сепак имајте предвид дека на кусо време рейтингот на политичарот многу тешко може да се смени. Јавноста во голема мерка веќе има оформено мислење за тоа кој е ефикасен, кој не е ефикасен, бидејќи ги гледа истите луѓе последните 2,5-3 години на власт. Така што тие потези треба да се гледаат како транзиторни, не многу ефикасни. Цилиош месажи политичен, медвртет парцилет га аксиони в шеса?
поопсежна е пораката од што само смените, таа е врзана и со резултатите на председателските избори и со тоа што гласачите сметам дека мислат. Мислам дека главната порака кон СДСМ е дека тие не треба се надеваат дека спиеите на лауриките од преспанскиот договор им е загарантиран вечен мандат. И дека точно е дека високата политичка цена гласачите ја прифаќаат и ја ценат, која направи СДСМ за преспанскиот договор, но тоа не е доволно да ги остават на власт. И дека мора да ги засукаат ракавите и да престанат да говорат дека за се е виновен преспанскиот договор и преспанските интеграции, па дури за прскањето комарци, условно речено во Скопје, и дека треба се зафатат по-сериозно да ги засукаат ракавите да работат, инако нема да добијат подршка. Може би нема гласачите да го наредат ВМРО-ДПМНЕ, да, но ќе ги казнат за недостатокот на нивната ефикасност. Тоа е пораката кон СДСМ и СДСМ гледаме дека, условно речено, реагира на таа порака. Нешто прават по тоа прашање, што е во основа добра вест. Пораката кон ВМРО-ДПМНЕ е дека додека не фатат приклучок на наративот на 21-от век и геостратешката политика на Балканот, а таа е евроатлантска интеграција, па со тоа и да престанат да се спротиставуваат на преспанскиот договор и да ја престанат на нереалистична мантра дека на 27-ми тоа било спонтан собир на патриоти, дека до тогаш без тие реформи нема да имаат победа. Дека и покрај тоа што се луѓето незадоволни од СДСМ нема да им дадат мандат седодека ги доживуваат како несериозна и небезбедна варијанта. Варијанта која би можела да го загрози курсот на државата. Пораките за албанските партии се уште посурови. Пораката кон Дуј е дека мора да најде нов политички наратив, нова идеологија, де факто нова причина за постоење. Ако Заев повеќе ги испорачува потребите на албанците, Дуј е во сериозен проблем, видите што ќе им е тогаш Дуј. Така што пораката за реформа во Дуј е уште посериозна и пораката кон Беса, Села и другите помали албански партии е дека мора и тие со наративот да влезат во 21-от век. Дека агендата за албанската дискриминација и за дека за се во албанските средини се виновни македонците престанува да важи. Дека и тие мора да ги засукаат ракавите, се фатат за својата работа, инаку и тие нема да имаат голема предност. Значи, тоа се пораките кои електоратот ги праќа кон политичарите. До сега, од сите овие партии, гледаме дека само Заев реагира на тие пораки. Затоа мислам дека Заев ќе излезе најмногу, условно речено, ќар од овој маневар, помалку од што другите партии кои по пораките од електоратот се уште се однесуваат инертно и наиджиски. Задрасовски фалимидериќе ишит пјеса интервистија се аворената во модију. Благодарам на вас. Тендерувар Талишигуец, фалимидериќе на Андовчат, Башк Мирупавшим, јаване артшме.